Улицата се преминува каде ќе се посака, се користат телефони, не се погледнува лево и десно. Сообраќајната култура на ниско ниво во Штип. Анкетираните граѓани сведочат за ваквата секојдневна ситуација, од која и тие се разочарени. Велат покрај што се минува каде што ќе се посака, од друга страна пешаците минуваат со телефон во рака, што го зголемува ризикот за несакани случувања. Мислам дека нема, младите зборат на телефоно, не поштуваат никакви правила, шоферите да поштуваат правила, веćinom пешаците не почитуваат правила. Сите се научени, штракат по телефоните и после е бил крив. Никој не е крив, него сами они са криви. Така јас сум подржувач на повешко на шоферите, него и на тие пешаците што цело време штракат по телефоните, а без телефоно да го питаш како се вика, не знае името да си го каже. Не почитуваат никој. Гледам кај нас на улицата ова, го зел моторот и на едно тркало. Дека го има тоа? Доваѓаат полицијата, ала ви вера на полицијата. Сака да помогнали, нема разбирачка со шоферите, нема. Култура, нема култура. Културата не е на ниска културата. Многу со телефоните разговарат, баш разговара на кога треба да помине по стаза, да он тога земе телефонот разговара. Тоа не е добро, како што не е дозволено во колата, така и не би требало и на пешачкиот премин да биде дозволено он да разговара со телефонот. Они не гледат дали иде кола, не, он си гледа у телефонот, он си зборуваат си луѓето. А возачите? Возачи има разни. Има и добри, има и лоши, ама претежно Штип добри возачи, добро. Гледам, почитуваат ги пешаците. Гледам, добро се понасат, немаме така нешто и не сме имали ние никој престап на пешачка трака, стаза. Многу често се дрифтува со автомобили, се вози на едно тркало со мопеди. Граѓаните додаваат дека и покрај казните, ваквите случувања се уште се активни. Тати и мама му е купиле колата, не се е мъчил за неа и што да кажам, не ги цене вредностите на живото и не се исплатил сам за тоа што го има, што го користи. Тие са, да не речеме, тие са малку погалените деца, со повише пари, со поубави коли, со јаки коли, сака оно малку да се покажат, знаеш, млад свет, докажување некој, престиж некој. Има проблеми, секаде има и мало е. Западот си има други норми, закони, ние не можеме да го постигнеме тоа прво. Инаку понатаму на што останува како прашање дали сообраќајната култура во Штип може да стане подобра. Анкетата покажува алармантни податоци, но надежта се уште постои.